Pretežno имаме склучено договори со сите поранешни ју републики. Од блиското соседство имаме такви договори склучени со Република Бугарија и Република Албанија. Од земните во Европска унија, што се битни, имаме склучено такви договори со Австрија, со Германија, со Италија. Исто така битна земја би ја спомнал тука дека и со Република Турција имаме. Често ни се поставува прашање дали со овие земји кај што имаме склучени договори е неопходно да се стават во дополнителен трошок за да платат приватно преку осигурителните компании приватно здравствено осигурување. Не, немаат потреба за тоа што за привремен престој они се покриени со образец кој што го издава фондот за хитни услуги, за итни услуги покриени се здравствено за период кој што престојуваат во таа земја. Вреди да напоменам дека овие договори се билатерални, ги склучува на иницијатива на Министерство за труд и социјала, ги склучува Министерство за надворешни работи. Со некои од овие земји имаме склучени билатерални договори, меѓутоа, како на пример со Швајцарија, не се опфатени, здравственото осигурување не е опфатено во тој договор. Во тој договор се има друга постапка, како ако наш осигуреник таму има потреба од здравствена услуга, како се поставува, кога ќе се врати во земја, значи он оди со рефундација на средствата што таму ги потроши за таа здравствена услуга. Имаме земји кај што конкретно за итни случаеви они користат здравствени услуги таму со предходно набавен двојазичен образец за соодветната земја кај што патувал и он таму користи итни услуги, вклучувајќи и лекови и ортопедски помагала. Пред да се патува во дотична земја, се поднесува барање до подрачната служба на фондот, кај што осигуреникот е евидентирано како осигурено лице. Кон барањето доставува и потврда од избран лекар дека е он здрав. Ако се работи за жена, покрај избраниот лекар доставува потврда и од избран гинеколог. Така оформениот предмет оди на лекарска комисија на фондот, кај што издава наод и мислење за да се добие со соодветниот двојазичен образец. Од која ќе го добие двојазичниот образец, он може слободно да патува и да ги користи услугите што тој образец му ги овозможува.